Pleasure, pleasure. Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Во 40-тите години Скопје ги имаше Тито и Лаго. Во 50-тите Кики и Доди. 70-тите ги одбележаа Гиго и Цветко, а во 80-тите ни се случија Емил и Чешлар. Скопјани со години ги измачуваше прашањето на идентитетот на овие двајца мистериозни граѓани. Дали Емил и Чешлар се обични земјани како сите ние? Дали Емил и Чешлар се дојденци од некоја друга планета, кои со скопските девојки ја продолжуваат својата вонземјанска врста? Кои се воопшто Емил и Чешлар? Вечерва само за вас, Досие Скопје ќе се обиде да ја разреши оваа мистерија. Чешлар е еден од главните фраери во градов до пред извесно време. Сега ќе го жениме и више нема да биде главен фраер. Емил е еден од ретките деца кој успеа да спои сѐ она што е улица, едукација, семејство, забава. Обично ме пљука, ама сега нема смисла. Емил и Чешлар. Само едни од многуте Скопјани кои пред 20-тина години ја увидоа шансата што Скопје им ја пружи. Шанса за прогрес, шанса за еманципација, шанса да се види и да се биде виден. Дами и господа, добре дојдовте во 80-тите, во декадата на големата шанса наречена Искачање у град. Повеќето денешни настани во главниот град на Републикава се врзани за одбележување на Денот на ослободувањето. Во рамките на одбележувањето на 13 ноември, Денот на ослободувањето на главниот град на нашата република, беше даден во употреба транспортниот центар, односно железничката станица Скопје и Пошта 2. Во 80-тите години на бившава држава ѝ се случија колекција на претседателство, социјализам со човечки лик, субверзивни младински магазини, бонови за бензин, програма за економска стабилизација, рестрикции на струја, рок концерти по повод штафетата, Пражката филмска школа, Азра во Загреб, пакет аранжман во Београд, Лачни Франц и Лајпах во Љубљана. Либерализацијата на државата скопјани ги пукна на пиење и зезање. Се отвараат првите кафичи и започнува она што до ден денес се вика градска шема. 80-тите години ја довршија таа приказна на градење на Скопје. И створи една грешка. Ја не верувам дека има странец кој што ќе го пуштиш по овие нови населби кај што се градеа згради, па да му покажеш, еве, овде живеам, ајде, дојди покасно. Прати го на друго место, тој не може да си го потрефи влезот. Више 80 години не постојат три БМВ-а 2000, не постојат 15 шезетки и 5-6 томосчи. Значи сме сите со коли. Коли се знаеше кој има, нели, еве, какви коли. 80-ти години не е да беше Скопје со магариња. Па не беше со магариња, ама коли од овие сите, што се знаеше кој вози коли. 80 години више масовно зима Застава 101. Добре, актуелно беше спуштени Фичовци. Фича 101. 101, да. Ја возев 101, затоа кажувам што е дефиниција на фраер. Секогаш сум бил човек кој имал некоја интуиција многу внатрешно во себе. Скопје во 80-тите години многу добро живееше, затоа што едноставно добро се живееше. Ние, никој од нас немаше појма дали нашите родители имаат примања или немаат примања и дали имаат проблеми на работа, дали имаат работа, дали се исполнети, меѓутоа атмосферата која што се чувствуваше во нашите домови беше океј. Сѐ уште зимавме пари од дома, ја не, во тоа време никој од нас ниту работел, ниту правел нешто. Не, нема као денеска да се снаоѓаш, млади да се снаоѓаат. Срамота беше тоа време да работиш негде, да работи па на шанк или конобар. Не ги пуштаа деца тогаш, кој ги знае, кафанџи или газди на дисконти или нешто, тоа друга класа беа луѓе сѐ уште. Помина тоа, таа ера на колективен младински дух. Точно не пуштија да правиме што сакаме. Више почиња да се прават бутици скопски. Поише нема путување за Италија, шверцување роба. Тогаш идевме на море. Имавме наше море, немаше проблем, мислам, нашето море беше подобро од сите овие кај што сега бараме документи за да одиме. Отидоа луѓе кај роднини по Германија, по Дански, по Белгија, се, сите тие што се вратија од некаде донесоа еден провев, еден друг начин на размислување, еден друг пристап. Џебниот буџет сѐ уште добар. Може да си приуштиш да си купуваш што сакаш, како сакаш. Секоја од овие хартии има по некоја вредност. 100, 150, 170, 180 динари. Така ли? Да, така би ги пресметале. 180 динари беше доволно да се купи еден единствен албум. Више почиња да, мислам, моја генерација, кој кај више почиња да има, више не е љубов у кола, него више почиња љубов по куќи, по стане. Мојот класен раководител се интересира за нашите сексуални проблеми, ги поистоветуваше со нашите слаби оценки, доаѓаше, не прашуваше, абе, ти имаш женска, немаш женска, правиш ова, не правиш ова и така натака. По школи главни фраери беа кецови кои има највише, највише неоправдани, се тепаа у тоа време, беше актуелно банди. Тој период од 70 до 80, 10 години е, можда некому звучи као цифра, 10 години малце, меѓутоа се дешаваат многу големи, големи разлики. Скопје има микроклима, изгор лето, Кочан зима. Градски зид и голи брда, сино небо, земљо тврда. Је, је, је! Да, да, да! Позади мене е Младинскиот културен центар, некогашен дом на млади 25 мај. Тука 82-та година се одржа првиот Скопски џез фестивал. Со скромна програма, неколку странски изведувачи, не американски, Манфред Шоф, Жаспер Ван Хоф, неколку и домашни исполнители, Лала Ковачев, со малку публика, на некој концерт неколку десетици, на некој друг концерт 100, 150 посетители. Првата американска група дојде во Скопје дури четвртата фестивалска година, Орегон. Првиот црнец, Вуди Шо, прославениот трубач на петиот Скопски џез фестивал, кога тој веќе се одржуваше во Универзалната сала. За среќа на фестивалот, кој помина низ многу фази, тој си замина од Младинскиот културен центар, отиде, значи, на поголем и подобар простор. Во меѓувреме, тој беше домаќин на навистина импресивна листа на големи имиња на светската џез музика, пред се на американскиот џез, а еве денес имаме една сосем нова состојба. Обично за концертите на Скопскиот џез фестивал се бара билет повеќе. За Досие Скопје, Оливер Белопетров. Во 80-тите години, се до почетокот на 90-тите, Скопската Стара чаршија живее во својот полн сјај. Граѓаните масовно ја посетуваат, во неа како повторно да пулсира... Уште еднаш. Во 80-тите години, се до почетокот на 90-тите, Скопската Стара чаршија живее во својот полн сјај. Граѓаните масовно ја посетуваат, во неа како повторно да пулсира срцето на Скопје. Некои од пишаните медиуми вака зборуваа за тоа време. Постојат во градот места на кои сеедно за кој дел од годината се работи, никогаш не им недостасуваат посетителите. Старата Скопска чаршија е едно од тие посебно атрактивни места, која по својот трговски карактер, старата архитектура, вредните културно-историски споменици и амбиентот, задржан со векови, секогаш е актуелна и привлечна за посетителите. Дури и во зимските денови, кога по правило градските улици се наполу празни, за Старата чаршија тоа како да не се однесува. Тука постојано се чувствува посебна раздвиженост, која, доколку се сфати многостраната функција на чаршијата, е сосема логична. Се доаѓа на овој простор да се купува, да се седне во некој од многобројните кафеани и кафулиња, да се видат пријателите и дури без особена причина, само да се биде тука, на ова убаво и вечно место. Во 80-тите години чаршијата доживува ренесанса, пред се заради интересот на младите. Тие даваат нов дух и нова атмосфера. На секој чекор кафулиња со нов, европски современ имиџ, вклопен во традицијата. На секој агол одекнуваат најновите хитови, а присутни беа и најновите трендови во модата. Се излегуваше до доцните вечерни часови, а се остануваше речиси до наутро. Денес, чаршијата е речиси мртва. Ја нема некогашната раздвиженост, за жал, исчезнаа и некогашниот интерес на младите за неа. Во што е причината? Причините ги има многу, тешко е да се издвои една. Дали на прагот на новиот милениум чаршијата повторно ќе заживее како некогаш? Да се надеваме, зашто овој фасцинантен и неповторлив вековен скопски простор и амбиент тоа навистина и го заслужува. Уште еднаш, а? Матен Вардар брзо тече, тајни носи, време влече. Скопје прави, прави тани, има девет лути рани. Је, је, је. Да, да, да. Да, смеем ли се? Генерално, почнува да заживува градот ноќе. Втората половина на 80-ти години. Почнува да заживува со приватните кафетерии во градот, кои што работеа некаде до кај 10 сат, понатаму им беше малце на луѓево и почнаа да бараат нешто повеќе. Ама 80-те се више као почетоци пробни. Знаеш, како викаат старите, првите кучиња, фрли ги у вода. Више со 80-тите години, кога почињаат, уствари, првите кафетерии, кафичи да се отвараат во Скопје, почиња на некој начин ноќниот живот и она задржување нешто покасно во градот. Имаше големо влијание на ноќниот живот Галаксија. Навечер у Бони се собиравме. Све се случуваше Бони и Јане. Додека не се отвори Пирамида на Аце. Не можам да ги заборавам забавите во Теферич, кај Шабан, што викавме ние, односно Денисо нагоре. Тоа е време на Матиник. И почна Цајо више да ги прави забавите у градов. И за мене, и за градот, и за цела Македонија. Он правеше забави еднашка неделно. Првата полноќна забава во градот се случи 1986 година на 22 октомври во дискотека Огниште. После заживеа чаршија, нешто што сега да му кажам некој од 20 години не може да свати. Дека од чаршија беше дупка. Со чаршијава почна таа 87-8 година, точно. Рандеву, Куно, Панта и Фокс. Значи, од таму ќе фатиш наваму беше 20 Џамбо, Џаџо, тука у Трговскиот. Па се отвори Панта, па Рандеву, па Куно. Па оваа улица ќе фатиш тука, од кај, како доаѓавме, од кај Три браќа, па Турист, па тука нагоре се качувавме Шар, Панта, Куно, Рандеву, па надоле идевме, беше Мондриан, па после и Шевал тука се отвори. Па после тоа Ива се отвори доле, исто убаво место, Јури си постоеше. Трга за југ, Лиле Липс, сега што е мексичкиот ресторан. Сите овие дуќани кај што сега луѓе бегаат вака после 8 сат, си работеа најнормално, кафичи, чуда, кебапчилници, тука се заглавуваше летно време овде во чаршија беше буквално пола Скопје. Чаршијата се полнеше у 8 сат, се празнеше у 5 сат сабајле. Во сите тие нивни миници, штиклици, ги крше штиклина по калдрмана, функционираше. Нема, алкохол многу се пиеше у тоа време. Многу се пиеше алкохол и онда, нели, на алкохол секој различно реагира. И имаше оние фрки меѓу себе, тие беа најсладки онака, меѓу себе кои ќе се, и после други ден. Како кажеш, не се пиело. Децата пиеле тогаш пива и вињаци некои. Па вињаци, веки, меки глупости, ама многу алкохол. Сигурно боле било него денеска, пошто немаше дроги, моги денеска, сега више веројатно облатинава во главном користи други средства. Среќа што немаше дроги тогаш. Ќе умревме сите до сега. Насмевни се, не бери гајле. Намигни ми, ајде, на здравје. Скопје! Втората половина на 80-ти години више Скопје почнува да живее цела ноќ. И 86-та како година која во мојот живот направи голема трансформација. Цела ноќ живееле можеби и други градови по Југославија, меѓутоа не до таа мерка и не така слободно како што се живеело у Скопје. Се доаѓа па на обратна ситуација. Се запад више затвара у 10 сат, у 11 сат локалите низ центар. Се сите идат, се, кога ќе отидат на запад, се враќаат сите, леле, леле, се затворија, немавме кај да идеме. Се, тие другите клубови што се пристапот не е дозволен таму. Леле, се отидовме 11 сат и легнавме. Бе, знаеш што, како, леле, овде до 4 сат, до 5 сат, супер бе, ние сме бетер од запад. Се отворија Рома. Рома, да, кафич беше Рома, тогаш паѓавме. Две години после тоа се мочање со оние, кажи бе, на сензори. Вецињата беа на сензори, тоа беше. Од кај ќе тече вода. Еден ќе отиде до веце, нема да знае како се пушта вода, ќе најде како се пушта и ќе го прати другиот. Кој иди види. Прв пат видовме тоа. Како се пушта вода. Уживо. Насмевни се и не бери гајле. Намигни ми, ајде на здравје. Скопје! Комар. Комар. Комарот ти е, баче, еден од најстарите скопски феномени. Од комар имаме бридж, покер, табланет или ти таблич, табла, табла, јамп, шибицари или кибриџи, фанта, чифтек, сана бана. барбут, рулет, блекџек и покер автомати. Научно се претпоставува дека комарот во Скопје го донеле античките Грци, јер во ден денес Грците доаѓаат кај нас у Македонија, играат барбут и фрлаат зарови. Е, а после тоа антиката доаѓа комунизам. А во комунизам, баче, комарот е забранет. Па така, комарџиите се собираа по разни приватни објекти, така наречени пиксли. Така, баче, легендарни комарџии и барбуџии у Скопје у време комунизамот биле Почу, Јоле, Коле Курба, Були, Јо, Спасе Кана, Војкан Галиќ и други. Да не ми замерат другите. Денес комарот, баче, ти е малце запоставлен, зашо сѐ повише пари се фрлаат за дрога и култура. Затоа би ја искористил оваа прилика да апелирам до Министерството за млади и спорт да организира една акција по школите и пошироко. Да се спроведе еден јавен курс на тема што се тоа два пара, што е тоа кента, што е флеш, што е блефирање, која мала карта добија, која губи, зашто крајно време е, баче, да се образуеме, јер у Европа не се влегуе на поверење само со јака карта, баче, јака карта, баче. Имаше друштва многу, многу, многу. Тоа беа Димо Егеецот, Христо, Дадо, Џипун, Крт, Сергеј Николски, Кочо Лидо. Пешо, газдава на кафана, шо ни го осветли образот низ светов, у Бони беше тогаш Шанкер. Панки уште не пееше, ни пееше нас кој ќе се опиеме многу. Цуш, Чкурт, Загор, Марија Кондовска, Мачки, Тања Гаврилска, Пепи Гаврилска, Соња. Имаше многу другари, Ангел ми е сега у странство, Игор Попов ми е у странство, тие постари оние, да. Али ми беше Куно најболи другар. Ми беше другар во тоа време Антонио Пешев, Миле, Љуби, Жарко, Ана Костовска. Чешлар, Димо, Мимо, Џипуни, Мипуни, тие што се дружеа. Тоа беа ко кланови. Али имаше бели, ти кажувам, по журки идевме, максимум тогаш кај има музика, моторчиња по 20, 30 луѓе идевме, кој ќе те врати? Насмевни се и не бери гајле. Намегни ми, ајде на здравје! Скопје! Је, је, је. Насмевни се, не бери гајле, намигни ми, ајде на здравје, Скопје! 80-тите години, ноќниот живот, стартот на 80-тите години, више почнува да го обележува југословенската музика. И тоа стана многу добро, затоа што не моравме да учиме англиски. Имаше и добри песни кои што одма знаевме да ги пееме. Како што, на пример, Хрватска боа тогаш се појави многу сериозна. Се појавија во исто време, али многу актуелни идоли. Се појавија Прљаво казалиште, се појавија Филм, се појавија Хаустор, се појавија Шарло Акробата. Дури и Зана Нимани тепаше на кај нов романтизам, да речеме, Масимо Савиќ се појави со некои добри песни, после отиде без трага он. Електрични оргазам, не знам дали ги спомнав. Белег страшен на многу генерации. Азра се појавија со Џони Штулиќ. Све беше во Београд, од Загреб, од Сараево. Ние, за да бевме чуден чурук народ, за да сакаме наша група, требаше да чуеме дека у Београд наполниле сала или стадион. Е, тогаш викаш, а, Леви Сол. Поготово у тоа време, ако се смени нешто у Београд, ако преместиле бандера на друга улица, у Скопје више трчаат дрвата да ги пресадат на другата страна на улицата. Тоа комплексот од Београд никад не можеш. Пошто Скопје имаше три групи кои 20 години се покушаваа да влезат на ју естрадата. Да, Мизар, Бастион и не знам сега да текнуваат. А се пробија они надвор од Македонија, викаме, а, ле, и како се така. И почнавме да ги слушаме песните. Београдски девојки, ако дое некаде у Скопје, тука цел град ја чека од аеродром, од Петровец до центар, да видат. Кога ќе дојдеа манекенки од Београд, сите фраери кои имел у Скопје стоеа мирно со среден прст у шаф. Млади моми љубов водат, душа вадат, очи бодат. Разни бели права деца. Сите ќе ги папамеца. Је, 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 да, да, да. Во тоа време, пошто, пак ќе кажам, Скопје не беше ни толку големо, а на прсти се знаеа по гимназиите кои се добри девојки од која гимназија. Кога сега ќе седнам со моите другари и ќе разговараме, стално викаме, гледај ги овие женски денес, ние во генерација имавме 10 години. Со самото тоа, тие беа за нас untouchable. И генерацијата што беше со мене од тие девојки, постарите, па дури и помали неколку генерации, чим ќе искочеше етикета дека она е главна риба, ние сите бевме само посматрачи. Вие бевте сите, ја се со хит месеца сум бил во тоа време. Девојките требаше да бидат убави. Немаше некоја посебна друга карактеристика за да влезат во кругот на оние што излегуваат, што ги има низ град. Да, требаше да бидат убави и да изгледат убаво и они се местат тука, се правеа, немаше проблем. Више и рибите се ослободуваат малце, не се више у аквариум. Тоа беа неколку, да, не знам, да речам 5 или 10% од скопските мажи кои што беа фраери. И сега ти мораш, ако си женско, прво да идеш таму, ако тие те приметат, ти си катапултиран. Ти викам, сите му се свиѓа. Не, сите ми се свиѓа, нема везе. А си имаше, уште ги памтам, уште кога бев помал, они се фураа на имиња и презимиња некои у тоа време што им беа главни. Што успеав покасно добро, што не, нек се живи и здрави, некад има време. Се угледуваа на некои светски жени, на пример, која, ако некоја сакаше да биде новинарка, на пример, па ќе запише на журналистика, сакаше да биде како Аријана Фалачи. Појма немаше од неа, али чула нешто, ме разбираш. Сентиш, пуштање танго, ајде да играме, ова, она, кај живееш, што живееш, ајде да ти испратам. На автобус со нејзе. До автобуску, уствари, не со нејзе автобус. Телефонот да го земеш, после лесно. Ако нема школа, идеш у парк, па преку ден паркираш клупа у некој жбун, за да и најсмрте си наместил некоја клупа у некој жбун и доаѓаш и гледаш некој се пикнал таа жбунот и сега ти као куче вртиш у парк, гледаш некоја празна клупа. А цело време размислуваш да нема некој парче те гледат. Нас нешто посебно, се као не сакаат демек бандити, ама интересно ми беше да се дружат. Онака, да. Кога си бил ти бандит? Па не, ама по журки, зезање, ова, она, се другачија бандит беше. Си бил различен малце. Различен од другите, тоа е. Сакаш да кажеш фраер. Ете, сакам да кажам фраер. Сега мислам дека обратно, сега момците одат кај што се битните девојки. Порано се знаеше редот. Си имаше фраери кои што држдаа на шанк. Мутен поглед, нешто, не прави муабет по цела вечер, нешто. Вика, за да го прашаат колку е саат или нешто. Мислам, банални фори. Не, да, правевме глупости со фризури, со чуда, со облакање, со се, за да влезеш во очи. Во очи на некоја, еви, да бидеш различен. Имавме рокери, имавме панкери, имавме шминкери. Сега таа категорија се префрли во музика. Пошто не можевме да кажеме диско или поп музика или не знам како да кажам, тие беа шминкери. Тие што иде у диско. Тие беа шминкери, некако чисти беа, за разлика од до тога што ги знаевме само рокеришта и панкери, нешто ситно што имаше низ Скопје, ова беше као нешто. Панкерите ги знаеа пред Ванила, обележени беа, ја ќутек јадеа скоро секој ден. Ти викам, имаше рокери, тие се собираа во денешен МКЦ, тогаш Дом на млади. Тука се симнуваа доле на Вардар исто, има сега сериозни луѓе што си го знаат тоа време кога оделе таму, па тие читаа и поезија, па беа хипици малку, тоа хипи период тогаш замре, меѓутоа они малку беа демоде, тука се мотка. Селјачки било се она што не е као тебе. Во смисол, ако си ти дотеран, чист, убаво изгледаш, се негуваш, се другото е селјачки. Да не носиш Лакоста, да не носиш Фред Пери, да не носиш Елесе, Сержо Тачини, тоа се тие години. И тогаш се појави славниот нов романтизам на кој што ја му припаѓав. Се колневме пред споменикот таму кај Никола Карев, дека нема ајвар да јадеме, граф, дека селјачки било тоа, ние романтичарите нема такво нешто да правиме. И имаше журки, не, Џиран Џиран излегла тогаш, Classics Mode, Depeche Mode, Spandau Ballet, тие ги слушавме многу. Она италијанска фризура, сите беа шишани италијанки, ги викавме ние, а тоа не, така ги познававме, не, New Wave. Е, па, оние фризури ги носевме италијанки, тука шишано, овде вака шишки спуштени, јакни исто со преклопи, се носеа тогаш и кошули преклопени. Мантили. Многу луѓе ги правеа, ги шатираа косите да бидат во тренд. Ја фаќам комода, ма не у коса. Пошто немам. Иначе по тоа, по New Wave беше Бато, Батка, од Лонза. Он беше бачко секој втор ден на шатирање. Денеска е полубел, полуплав, полуцрвен, полужолт, така, управени се. Јас тоа не го ставав. Ја не го сакав во тоа време шатираното, затоа што имав сосема друг стил изграден и сосема другачие се носев. За мене беа педерски работи да се поединствуваш да ставаш цурајчиња. Во тоа време, баш сега ми текна, се отвори еден бутик Бруно карши гимназија Јосип Броз. Бруно беше фраер на капетанови. Се направи една модна ревија, тоа беше уствари моден хепенинг кој пред тоа Скопје не го видел. Веројатно, за да станеш тогаш шминкер, требаше нешто да ти фали во мозокот. А што, значи, слушаш многу лоша музика, односно не ја слушаш, него музиката е средство за да одиш во диско и да се облекуваш како што тогаш се облекувавме, а новиот романтизам пак беше, знаеш, философски правец, како да ти кажам. Насмевни се и не бери гајле. Намигни. Намигни ми, ајде на здравје. Скопје! Крајот на 80-тите ни донесе една голема победа. Во името на генерации и генерации заборавени скопски фудбалски легенди, во името на сите комити Скопјани, во името на сите оние кои го носеа во срцето и во името на сите нас, Вардар стана шампион. Але, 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 але. Додека другите големи југ градови го доживуваат својот зенит, скопјани допрва учат како да бидат отракани. Започнуваат да цртаат наивни стрипови, се обидуваат да снимаат музички спотови, се смеат на Викенд на мртовци, навиваат за пиѓа од Среќна нова, срамежливо освојуваат награди на Стереино позорје, свират на Зајачарската гитаријада, организираат референдум за трафи и троли, организираат театарски и музички фестивали, прават сѐ за да бидат видени, за да некој ги пофали. Никој никогаш не не пофали, ама тоа што тогаш си го направивме и трае и денес. Освен што бевме глупи, па сега немаме трамвај. Јас и ти сме браќа стари. Таква љубов чини пари. Ти ме чуваш, ти ме сваќаш. Ти за кусур не ми фаќаш. Је, је, је. Да, да, да. Насмевни се и не бери гајле, намигни ми. Ајде на здравје, Скопје! Ова зад мене е студентскиот дом Гоце Делчев во Тавталиџе. Во времето на моето детство, во 80-тите години, во овој објект учеа и живеа студенти од Танзанија, Заир, Зимбабве, Замбија, Индија, Египет, Судан и разноразни други братски и неврзани земји. Доаѓаа во Скопје како стипендисти, а оттука заминуваа како доктори, инженери, адвокати, се враќаа во своите земји и на своите сонародници им раскажуваа за филјан, филјан земја Македонија и за планетата наречена Скопје. На тој начин македонскиот јазик стана светски јазик, а скопскиот дијалект стана светски дијалект, барем што се однесува до тлото на Африка и Азија. Денес во 90-тите, односно крајот на 90-тите години, во овој објект повеќе нема студенти, црнци и арапи од братски и неврзани земји, туку тука учат разноразни струмичани, ѓевѓеличани, битолчани, прилепчани, стружани, штипјани, пробиштипјани, кумановчани, гостиварчани, тетовчани и така натаму и така натаму. И тие се надеваат дека од овој објект ќе заминат како доктори, инженери и адвокати. Е сега, некои од нив денес ќе дипломираат, некои ќе квадрираат, но тоа и не треба така многу да ги загрижува. Кој утринава се разбудил во Скопје, за тој ден постигнал доволно во животот. Ова беше Досие Скопје, деветта епизода. Адиос. Одиш по улица. свират, свират, а зборуваат, зборат, а ти си ладна, ладна. Гледам јас, стојам и се чудам, за таква риба сред ноќ се будам, забележуваш, се живо разгледуваш, а ти си ладна, ладна. Високи штикли и црни чорапи, се вртам ако треба и по 100 пати, твојот лик ме прогонува, се насмеваш, ми се престорува, сите те гледаат со поглед стрела, а ти веќе не си, не си ладна. Секој онако сака да те види, кога погледнеш ти те бодат 1000 игли, о, краток поглед би те следел и со поглед. Убавице ладна, убавице ладна. На чекор твој е така одмерен, ево, некој студен ден би разведрил се, ево, краток чекор, но нема преко, а така си ладна, ладна. Високи штикли и црни чорапи, се вртам ако треба и по 100 пати, твојот лик ме прогонува, се насмеваш ми се престорува, сите те гледаат со поглед стрела, а ти веќе не си ладна. Одиш по улица, се вртат по тебе, а ти така гордо гледаш само пред себе, довикуваат, свират, а зборуваат, горат, а ти си ладна, о, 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 ладна. Гледам јас, стојам и се чудам, за таква риба сред ноќ се будам, забележуваш.